Во пресрет на зимската туристичка сезона се обновуваат шесте километри пат од браната до ски центарот Маврово. На дел од патот веќе се поставени и тротоари и осветлување. Во следните денови до 12 ноември на овој потек ќе се изведуваат градежни работи кои опфаќаат поставување на асфалт на патот. Асфалтирањето ќе се врши од 9 до 17 часот и на овој потек воопшто не ќе биде можно одвивање на сообраќајот. Сите кои тие денови ќе патуваат кон Маврово ќе треба да го искористат другиот патен правец преку Леуново и Никифорово. СВР Тетово и инвеститорот на овој зафат очекуваат разбирање од возачите и апелираат до нив целосно да се придржуваат кон изменетиот режим на сообраќај кон Маврово. Од полицијата информираат и за тешка кражба во подрумски простории во зграда лоцирана на улицата Кеј Вардар во Гостивар. Според пријавата на 41-годишниот сопственик на подрумот, одземени се разновиден механички алат од американско производство, чија вредност е проценувана на 2000 евра.